بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Почитувани браќа, дозволете ми на самиот почеток да ве поздравам со исламскиот поздрав, со поздравот на Ехлул Џенне. Есселаму алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху. Потоа го молам Аллах субханеху ва таала пред се да ве награди за вашиот труд, за секој еден чекор што сте дошле до тука. Аллах аззе ве џелле го молиме, како што не соедини тука, да не соедини во Џеннетул Фирдеусил А'ла. Благодарноста му припаѓа на возвишениот, семоќниот Створител на земјата и небесата, Аллах субханеху ва таала. Единствен, на чие височество апсолутната моќ му доликува. Единствен, на чие достоинство гордоста му прилега. Жив и постојан, кој што не умира, го знае скришниот поглед и она што го кријат градите. Секоја радост и среќа на оваа дунија е минлива. Ниту една тага, ниту жалост не е вечна. Па затоа да се стремиме да го стекнеме вечното задоволство на ахирет. И вистинскиот верник оваа дунија ја гледа како џеннетска бавча, во која што добри дела сее за на ахирет да ги жнее. Без сомнение живееме во време кога луѓето постанале робови на своите страсти. Ја занемариле средбата со својот Господар. Заслепени во украсот на оваа дунија, не гледајќи халал и харам. Не водат рачун дека еден ден ќе застанеме пред Аллах субханеху ва таала. Тој ден се вика Јеумул Кијаме, затоа што луѓето ќе стојат на кијам, Јеумул Кијаме, Јеумул Хисаб, денот кога луѓето ќе полагаат рачун пред Аллах субханеху ва таала. Јеумул Хашр, кога луѓето ќе бидат проживеани пред Аллах субханеху ва таала. Ал-Хакка, Ал-Кариа, Тамметул Кубра, Ас-Сахха. Сите овие се имиња на Јеумул Кијаме. Аллах аззе ве џелле го спомнува со многу имиња затоа што е битен ден. Денот кој што не засега сите нас. Денот во кој што ќе стоиме 50.000 години пред Аллах субханеху ва таала. Тоа е денот, како што Аллах аззе ве џелле ни го опишува во Кур'ан: „Ида с-самау инфетарат“, кога ќе се расцепи небесата. Ѕвездите ќе испопаѓаат. Морињата, океаните ќе се наполнат во пламен. Земјата силно ќе се стресе. Тоа ќе биде ден кога планините ќе се здробат, ќе станат како прашина расфрлена. Тоа е ден кога човекот ќе бега од својот брат. Тоа е страшен ден во кој што човекот ќе бега од својата мајка, од својот татко. Тоа е ден во кој што дури мајката ќе го остави своето доенче, замислете. Толку страшен ден. Ден во кој што никој на никој нема да може да помага. Бидејќи тоа е ден во кој што секој ќе биде обземен со својата ситуација. Секој ќе вика: „Нефси, нефси, јас самиот себе си“, ќе се грижи за самиот себе си. Секој ќе гледа тој како да се спаси од таа тешка ситуација. Во тој ден, кој што ќе трае 50.000 години, Allah Azze ve Dželle не опоменува во Куран и ни вели: يا أيها الناس اتقوا ربكم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. О луѓе, плашете се од Господарот ваш, бидејќи часот кога ќе настапи судниот ден, потресот на земјата, земјотресот ќе биди премногу жесток и силен. Потоа пегамбер алейхи салату веселам, во хадисот кој што е муттефак алејх, имам Бухари, имам Муслим го бележи, ни вели: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Кога би го знаеле она што го знам јас, вели алейхи салату веселам, многу малку ќе се смеевте, а многу повеќе ќе плачевте. Тоа е она што вечерва ќе видиме што не очекува секој еден од нас. Прво започнува Аллах аззе ве џелле, ни вели во Кур'ан: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Вели Аллах аззе ве џелле, кога Исрафил алейхи салам ќе дувне во сурот. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض. Ќе изумре се што е на земјата и се што е на небесата. Самиот звук ќе биде толку силен, толку страшен. Како доаѓа звукот, се што го слуша звукот ќе умира. Се ќе покоси пред себе. Човек, животно, мелек, џин, како се крева, се ќе умира, се ќе умира, се ќе умира, се ќе умира. И потоа ќе се случи она за кое што Аллах аззе ве џелле не опоменува во Кур'анот. Се ќе изумри. Освен Аллах аззе ве џелле ги исклучува четири. إلا من شاء الله. Освен оние што Аллах ќе посака ќе ги остави. Потоа Аллах аззе ве џелле, кога не вика овде إلا من شاء الله, освен некои кои што Аллах аззе ве џелле ќе посака, ќе ги остави во живот, кои се тие? Аллах аззе ве џелле ќе го повика Мелекул Меут. Ќе му рече: من بقي, кој остана? Мелекул Меут ќе рече: остана Џибраил, Џибраил алейхи салату веселам, Микаил, Исрафил, وأنا عبدك الفقير. Остана овие големи мелеци. Потоа Аллах аззе ве џелле ќе му рече: тие се створенија од моите створенија, земи ја и душата нивна. Потоа Мелекул Меут, мелекот на смртта, ќе ја земи нивната душа. Ќе остане само Мелекул Меут. Аллах аззе ве џелле ќе го праша пак: من بقي, кој остана? Мелекул Меут ќе кажи: Ја Рабби, остана ти, Хајјул Кајјум, жив и постојан кој што не умираш. И останав јас, عبدك الفقير, твојот ништожен роб. Потоа Аллах аззе ве џелле ќе му рече: أنت خلق من خلقي فمت. Значи, ти си створение од моите створенија, денес и ти укуси ја смртта. Ќе остане само Аллах субханеху ва таала. Потоа Аллах субханеху ва таала ќе ги зграпчи со својата десна рака земјата и небесата. Се што постои, се ќе биде уништено. Ништо нема да остане. Ниту човек, ниту животно, ниту растение, ниту мелек, ниту џин, се ќе изумри. Ниту земјата, ниту небесата. Аллах аззе ве џелле ќе ги здроби. Ќе ги зграпчи со десницата. И ќе повика: لمن الملك اليوم؟ Чија е власта денес? لمن الملك اليوم؟ Чија е власта денес? Три пати ќе згрми со огромен звук. Никој нема да му одговори. Штама. Молк. أين الجبارون؟ أين الملوك؟ أين المتكبرون؟ Ќе повика Аллах аззе ве џелле. Каде се тие големците? Каде се тие што тврдеа дека се господари? Каде се тие што тврдеа дека се владари, дека имаат моќта во свои раце? Никој нема да му одговори. Ќе одговори самиот на себе си. Чија е власта денес? Одговорот: لله الواحد القهار. Денес власта е на единствениот, непобедливиот, оној кој што надвладува со својата моќ и кој што го покорува секое едно створение. لله الواحد القهار. Потоа, вели Ебу Хурейра радијаллаху анху, вели, ќе има 40. Што 40 години, денови, какви, не прецизира. Вели, ќе има 40 растојание од првото дување до второто дување на сурот, на рогот. Потоа Аллах аззе ве џелле ќе го проживе Исрафил алейхи салам. и повторно ќе дувне во рогот. Меѓутоа, тоа ќе биде нефхатул ба'с, дувањето за проживување повторно. И тоа Аллах азза ве джелле го опишува. Ва нуфиха фи сури, фе саика мен фи семавати, ва мен фил арди, илла мен ша Аллах, сумме нуфиха фихи ухра. После вели Аллах азза ве джелле, ќе се дувне во рогот уште еднаш. Исрафил алейхи селам ќе дувне по втор пат, меѓутоа овај пат за да се проживеат. Како ќе се проживеат? Вели, ќе се спушти дожд од небесата. Со тој дожд, Аллах азза ве джелле ќе ги проживее повторно сите. И луѓето ќе стануваат од своите гробови. Ва нуфиха фи сури, фа ида хум мин ал аџдаси ила раббихим јенсилун. Вели Аллах азза ве джелле во сурето Јасин. Вели, кога ќе се дувне вториот пат, фа ида хум мин ал аџдаси ила раббихим јенсилун. Тие ќе станат од гробовите своји. Ќе гледаат зачудено. Од сите страни ќе доаѓаат кон махшер. Во тие моменти, замислете, сите тие луѓе кои што ќе бидат проживеани, ќе бидат зачудени. Тие добрите Аллахови робови ќе бидат среќни, ќе бидат радосни. Ќе гледаат зачудено, меѓутоа ќе бидат среќни. Зошто ќе бидат среќни? Ќе бидат среќни бидејќи некој од нив умрел во покорност на Аллах, учејќи Кур'ан. Некој од нив умрел на седжде. Некој од нив умрел додека одел да помогне на својот брат. Некој од нив умрел додека учел хифз на Кур'анот. Некој од нив умрел додека бил во борба на Аллаховиот пат. И тие ќе бидат среќни, радосни. А додека другата група ќе бидат преплашени. Ќе гледаат чудно, ќе речат: „Ја вајлена, мен ба'асана мин маркадина, хаза ма ва'ада Аллах, ва садака Расул.“ Ќе рече: „Ова е она што, кој не проживеа“, прво ќе прашаат. „Кој е тој што не проживеа од нашите гробови?“ Ќе бидат зачудени, ќе му биде страв, бидејќи некој од нив умрел на зина, некој од нив умрел додека коцкал, некој додека крадел во харам, не бил покорен на Аллах азза ве джелле. И уште пострашно, некој од нив умрел на ширк. „Мен ба'асана мин маркадина, хаза ма ва'ада ар-Рахману ва садака ал-мурселун.“ Значи, ова е она што ни го ветил Рахман милосливиот и го потврдија Аллаховите пратеници. Потоа сите собрани во таа гужва ќе бидат во страв, 50.000 години ќе стојат во махшер. Бела рамнина, сонцето ќе биде, вели алейхи салату ве селам, на 1 милја над нивните глави. Замислете, околу 1600 километри. Луѓето ќе се дават во сопствената пот. Секој соодветно според своите гревови. На некој потта ќе му дојде до колена. На некој потта ќе му дојде до половина. На некој потта ќе му дојде до градите. На некој до самата уста, ќе се дави во сопствената пот. И 50.000 години ќе седат на кијам. Нема да има друга сенка освен Аллаховата сенка, под аршот на Аллах субханеху ва теала. Во една таква тешка ситуација Аллах азза ве джелле ќе повика: „Ја филан, ти срцето ти беше врзано за џамија, постојано беше во покорност на Аллах азза ве джелле. Денес излези под сенката на Аллах. Ти филан, излези. Ти беше младич кој што порасна во покорност на Аллах азза ве джелле. Излези под сенката на Аллах субханеху ва теала. Ти филан, со име, имаше прилика да прави зина, те повика жена со позиција. Ти ја одби само затар од Аллах. Денес излези под сенката на Аллах, кога нема да има друга сенка. Ти филан, седеше сам дома. Се сети на големината на Аллах азза ве джелле. Срцето ти затрепери, ти паднаа солзи затар од Аллах. Заплачи само затар од Аллах азза ве джелле кога беше сам. Денес излези под сенката на Аллах субханеху ва теала. Ти филан беше праведен владар, излези под сенката на Аллах. И вие кои што се сакавте во името на Аллах, излезете денес. Излезете под сенката на Аллах субханеху ва теала.“ Тоа се тие седум групи кои што ќе бидат под сенката на Аллах азза ве джелле во тој ден. Ќе има такви луѓе кои што ќе бидат проживеани, на нивните вратове ќе имаат змија. Каква змија? Каква змија ќе имаат на нивните вратови? Од тоа што не го давале зекјатот. Вели пегамбер алейхи салату ве селам: "Мен атаху Аллаху мален", на кого Аллах аззе ве джелле ќе му даде богатство. "Ве лем јуедди закатуху, муссиле леху јеумул кијамети шуџаун акра." Вели алейхи салату ве селам: на кого Аллах аззе ве джелле му дал богатство, а тој тоа богатство не му го давал хак од зекјатот, вели, на судниот ден ќе му се стави змија на нивните вратови. Замислете, змија. И цело време таа змија ќе биде на неговиот врат. Ќе го јади, ќе го каса, 50.000 години така, ќе го јади на неговото лице. Ќе му вели: "Ена кензук, ена малук." Ќе му вели: "Јас сум твоето богатство. Јас сум твојот имот што не му го даваше хакот." И се така ќе го јади до јеумул кијаме. Друга група на луѓе кои што ќе бидат проживеани, ќе бидат проживеани како зрно. Мали, ситни. Сите тие луѓе, замислете, од Адем алейхи селам до јеумул кијаме, колку ќе поминат? Само сега имаш 8 милијарди на земјата во сегашен момент. Колку поминале, колку ќе поминат? Сите тие луѓе ќе газат над нив. На тие луѓе што ќе бидат проживеани како зрно, ситни. И цело човештво како што ќе оди, ќе газат над нив. Кои се тие луѓе? Ел мутакеббирун, оние кои што имале горделивост во себе. Оние кои што имале во самите себе си кибер, големџилок. Потоа друга група на луѓе ќе бидат проживеани слепи. Кои се тие? Оние што му свртиле грб на Аллах аззе ве джелле. "Ве мен а'рада ан зикри, фе инна леху маишетен данка, ве нахшуруху јеумал кијамети а'ма." Ќе се проживеат слепи, ништо нема да гледаат. Зошто? Затоа што во дуња му свртиле грб на Аллах субханеху ве теала. Ќе има луѓе кои што ќе повикуваат: "Ја Аллах, ја Аллах." Аллах аззе ве джелле нема воопшто ни да му се обрати нив. Кои се тие луѓе? Кои што лажно се колнеле во секоја купопродажба. "Валлахи, добра е колата, купи ја. Валлахи, добро е." А тој знае дека е расипана колата, само да го излажи својот брат. Или се колни валлахи за да се извади сами од себе си. Или луѓе што нема воопшто Аллах аззе ве джелле да зборува, ниту да погледне во нив, тие кои што носеле во самите себе си тој кибер, се колнеле лажно, не ги извршувале наредбите Аллахови. Целата оваа ситуација ќе трае, браќа, 50.000 години, замислете. Еден намаз кога клањаме теравија подолг, тешко ни е да го издржиме до крајот. А замислете, еден ден да седиш кијам. А замислете 50.000 години и сонцето над нивните глави. И си во исчекување на судот Аллахов. Да те застане обичен сообраќаец, ќе се тресиш. Чекај, не бе врзан, да не ми пише казна, светлата не беа пуштени, сега зимска опрема имам, немам зимска опрема. А што е тој еден обичен човек, како и тебе? За една казна. Али пак имаш некоја трема, имаш некоја возбуда, имаш некој страв. А замислете, пред Раббул Алемин стоиш. И тука се однесува за твојата вечност, за џеннет или за џехеннем. Излегуваш пред најправедниот судија од сите судии. 50.000 години ќе седат луѓето. После тоа ќе повикат: "Ја ејухен нас, о луѓе, дајте да бараме некој излез од оваа тешка ситуација во која што се наоѓаме." Што ќе направат? Ќе одат кај Адем алейхи селам. Ќе речат: "Ја Адем, ти си татко на човештвото. Барај шефаат од Аллах аззе ве џелле, за да почни веќе судењето." Како и да биде исходот веќе, 50.000 години не можат да издржат. Ќе бараат од Адем алейхи селам. Адем алейхи селам што ќе му одговори? "Јас не можам да барам од Аллах." Зошто? Затоа што ќе рече: "Аллах ми забрани да јадам од тој плод, а јас го јадов. Денес јас не можам да барам." Одете кај Нух. Ќе одат кај Нух алейхи селам. Ќе бараат од Нух алейхи селам. Нух алейхи селам ќе рече: "Јас не можам. Барав Аллах аззе ве џелле да се смилува, да му опрости на моето дете. И во тоа згрешив, бидејќи беше од неверниците." Кога беше потопот, нели знаете. Ќе рече: "Јас денес не можам. Одете понатаму." Ќе одат кај Ибрахим алейхи селам. Ќе рече Ибрахим алейхи селам: "Јас денес не можам. Во три работи излажав." Мада и тоа не беа лаги, меѓутоа, вели: "Јас денес нема да можам." Ќе одат потоа кај Муса алейхи селам. Ќе рече Муса алейхи селам: "Јас денес не можам. Убив човек." Со цел кога сакаше да ги одбрани, нели? Не сакајќи го уби човекот. Потоа ќе дојдат кај Иса алейхи селам, и тој ќе рече: "Јас не можам." Ќе дојдат кај Мухаммед салаллаху алейхи ве селем на крајот. Пејгамбер алейхи салату ве селам ќе рече: "Ена леха, ена леха." Јас. Ќе излези пред аршот на Аллах аззе ве џелле, ќе падне на седжде. Ќе го моли Аллах субханаху ве таала со возвишување кој што Аллах аззе ве џелле во тие моменти ќе го подучи Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, кој што претходно никогаш не го славел, не го возвишувал Аллах аззе ве џелле со тие возвишувања. Ќе бара, пејгамбер алейхи салату ве селам ќе има два шефаата. Ова ќе биде големиот шефаат. Ќе бара да започне веќе судењето. И Аллах аззе ве џелле ќе му каже: "Ја Мухаммед, ирфа расек, вашфа тушеффа, сел ту'та, вашфа тушеффа." О Мухаммед, крени ја главата, барај, ќе ти биде дадено. Шефаатот твој ќе биде примен кај Аллах субханаху ве таала. Потоа пејгамбер алейхи салату ве селам ќе ја крени главата. И со тоа ќе почне судењето. Тие 50.000 години исчекување ќе дојдат на крај. Замислете во една таква страотна атмосфера. Ќе дојде Аллах субханаху ве таала. Ќе дојде Аллах аззе ве џелле заедно со мелеците. Тој ден никој нема да може да зборува. Дури големите мелеци, како Џибрил алейхи салату ве селам, како Микаил алейхи салам, нема да може да зборуваат. Јеуме јекуму руху вал мелаикету саффен ла јетекеллемуне илла мен едине леху рахман ве кале саваба. Вели, тој ден никој нема да може да зборува. Сите поредени во сафови, замислете, огромни мелаици ќе слегуваат од небесата. Ве јахмилу арше раббике јеуме идин, ве јахмилу арше раббике фаукахум јеуме идин семанија. Тој ден осум огромни мелеци ќе го носат аршот на Аллах субханеху ва таала. Ќе го слават, ќе го возвишуваат Аллах аззе ве џелле, ќе го носат аршот на Аллах субханеху ва таала. Келла иза дуккетил арду деккен декка, ве џае раббуке вел мелеку саффен саффа, ве џие јеуме идин би џехеннем. Прво ќе дојде Аллах субханеху ва таала. Зошто? За да пресуди помеѓу своите робови. Аллах аззе ве џелле во тие моменти, кога ќе дојде, сите луѓе нема да можат да го видат Аллах аззе ве џелле. Бидејќи гледањето на Аллах е само во џеннет, и тоа за џеннетлиите. Меѓутоа, Аллах аззе ве џелле тука ќе им просуди на целото човештво. Сите ќе бидат во исчекување. Сите ќе чекаат. Секој пегамбер ќе го има своето знаме. И секој народ ќе замине со својот пегамбер. И Аллах аззе ве џелле ќе повика Адем алейхи селам. Ја Адем, ќе му речи, ахриџ ба'сан нар. Ќе му речи, извади ги луѓето. Од сите 1000 луѓе, 999 ќе завршат во џехеннем, замислете. Само еден ќе заврши во џеннет. Потоа ќе ги повика Нух алейхи селам. Ќе речи, о Нух, дали ти, хел белегте рисале, дали ти ја спроведе Аллаховата порака до луѓето? Дали ти еманетот го предаде? Ќе речи, да, ја Рабби. Че дали има за тоа сведоци? Ќе го праша умметот, ќе речи, умметот ќе негира, ќе речи, не, ја Рабби, не ни достави ништо Нух алейхи селам. Потоа Аллах аззе ве џелле ќе го праша Нух алейхи селам, ја Нух, дали имаш други некои сведоци? Ќе речи, да, ја Рабби, имам други сведоци. Кои се други сведоци? Умметот на Мухаммед салаллаху алейхи ве селем. Како знаеме ние? Како ќе бидеме сведоци за Нух алейхи селам? Затоа што ние веруваме во Куранот. И тука Аллах аззе ве џелле не извести нас дека Нух алейхи селам ја достави Аллаховата порака до својот уммет. Ќе го повика Иса алейхи селам. Речи, ја Иса, ја Иса ибн Мерјем, е енте култе лин наси иттехизуни ве умми илахејни мин дунилlah? Значи, о Иса, зарем ти му речи на луѓето, земете ме мене и мојата мајка божество и обожавајте ме освен Аллах аззе ве џелле? Иса алейхи селам ќе негира. Ќе речи, ја Рабби, ин кунту култуху фекад алимте. Та'лему ма фи нефси, ве ла а'лему ма фи нефсик. Ти знаеш она што е во мене, а јас не знам она што е кај тебе. Јас не му кажав освен она што ти ми го нареди. И така Аллах аззе ве џелле ќе почне ардул а'мал. Ќе ги повикува луѓето. Меѓутоа ќе има разлика, од тие што ќе биде задоволен, ќе ги покрие. Ќе го викне филан. Ќе му рече: „О, мој робо, се сеќаваш на тој, тој ден, кога отиде во тој, тој харам го направи. Се сеќаваш на тој, тој ден, кога отиде во филан место. Знаеше дека тоа ќе го налути Аллах аззе ве џелле, и ти пак го направи тоа нешто.“ Ќе му ги изложува неговите дела. Човек ќе потврдува: „Да, ја Рабби, да, се сеќавам.“ Ќе има такви кои што Аллах аззе ве џелле ќе им ги опрости нивните гревови. Ќе им каже: „Ве покрив во дунија.“ Страмот не ни го вади Аллах аззе ве џелле. Кога правиме грев, Аллах одма не нас посрамотува пред луѓето, него крие страмот. Види колку е милостив Аллах аззе ве џелле. Замислете, страмот на секој грев да ни излегува јавно. Никој од нас нема да може со крената глава да шета. Али од милоста на Аллах не покрива. И Аллах аззе ве џелле ќе му кажи: „Сетертуха алејке фи дунја, ва ана агфируха леке л-јевм.“ Во дунја го покрив од тебе, а денес ќе ти го опростам тоа нешто. Од тие што Аллах ќе биде задоволен. Меѓутоа ќе има и такви од кои што Аллах аззе ве џелле нема да биде задоволен и ќе ги казни. Потоа ќе започне давањето на книгите на секој човек. Ва вудиа ал-китабу фетара ал-муџримине мушфикине мимма фихи. Јекулуне ја вејлетена ма ли хаза ал-китаби ла југадиру сагиратен ва ла кебиратен илла ахсаха. Ќе ги видиш тој ден грешниците, престапниците, како ќе бидат преплашени. Зошто ќе се плашат? Ќе бидат преплашени од составот на книгата која му е даена со своите дела. Таја книга внатре ќе ги содржи твоите дела, ти што си ги правел. Се што си правел, мелеците го запишале. Се е регистрирано. И дури толку е прецизна таа книга, вели Аллах аззе ве џелле: „Ла југадиру сагиратен ва ла кебиратен илла ахсаха.“ Нема нешто мало ниту големо, а да не е спомнато. И затоа ќе бидат преплашени од таа ситуација. Замислете, тебе ти се суди од таа огромна судница. Силата се тие мелеците околу. Судијата е Аллах аззе ве џелле, а сведоци кои ќе бидат? Сведоците се твоите органи, самите твои органи. Ел јевме нахтиму ала афвахихим. Вели Аллах аззе ве џелле, денес ќе ги запечатиме нивните усти. Ва тукеллимуна ајдихим ва тешхеду арџулухум бима кану јексибун. Вели, тој ден ќе бидат запечатени устите, нема да сведочиш со уста, да потврдуваш или да негираш. Самите раце ќе сведочат, самите нозе ќе сведочат. Самата рака ќе рече: „Ја Рабби, јас фатив харам со оваа рака. Ја Рабби, јас допрев харам со оваа рака. Ја Рабби, јас одев во казино со оваа рака играв. Ја Рабби, јас пишував со оваа рака во кладилница.“ Самата рака ќе сведочи. Самата нога ќе сведочи: „Ја Рабби, јас газев, одев во тоа филан место каде што е харам. Јас одев во таа кафана, таа нога.“ Самата ќе сведочи. Самите очи ќе сведочат што гледале, самите уши ќе сведочат што слушале. Шехиде алејхим семъухум ва абсарухум ва џулудухум бима кану ја'мелун. Ва калу ли џулудихим лима шехидтум алејна. Шехиде алејхим, ќе сведочат на нив, нивниот слух, нивниот вид, дури самата кожа ќе сведочи. Човекот ќе речи: „Лиме шехидтум алејна, зошто сведочите против нас?“ Самите органи ќе речат: „Ентакана Аллаху аллази ентака кулле шеј.“ Денес ни даде да прозбориме, да проговориме Аллах аззе ве џелле, кој што му даде на сите нешта да проговорат денес. Самата земја ќе сведочи, самите органи ќе сведочат против тебе. Нема каде да се бега. Фа емма мен утие китабеху би јеминих. Фа јекулу хаум украу китабие. А оној на кого книгата ќе му биде даена во десната рака, ќе биде среќен, задоволен. Бидејќи го положил испитот тука. Ќе биде радосен, ќе вели: „Хаум украу китабие, земете, читајте мојата книга.“ Ва емма мен утие китабеху би шималих. Фа јекулу: „Ја лејте лем уте китабие.“ Ќе речи тој што ќе му биде даена на лева рака, Ќе рече: „Камо среќа да не ми беше даена воопшто мојата книга.“ Ќе има и такви на кои што ќе му биде даена позади грб. Ва емма мен утија китабеху вараe захри. Што ќе се случи со овој? Фе сауфа јед'у субура. Ќе си моли пропаст за самиот себе си. Ќе рече: „Ја лејтеха канетил кадие.“ Камо да ме до крај ќе се смртта, да ме убиеше, да не ги гледав овие тешки моменти. Во овој контекст ќе спомнам тука Харун Рашид. Пред смртта, зел кефини, излегол во пустина со плачење, паднал на колена и рекол: „Ма агна анни малие, хелеке анни султание.“ Ништо денес мојот имот нема да ми користи, мислејќи за овој ден, за овие моменти. Хелеке анни султание. Целата моја власт, целата мој салтанат пропадна денес. Затоа халифата Ме'мун велел: „Ја мен ла језалу мулкех, ирхам мен кад зале мулкех.“ Велел: „О ти, чија власт не прекинува никогаш, не престанува.“ Се мисли на Аллах аззе ве џелле. Смилувај му се на оној чија власт веќе прекина. Зошто ова го барале? Биле владари, биле халифи. Затоа што се плашеле од овој ден, се спремале за овој ден. Потоа ќе се дават книгите. Некои, рековме, радосни, некои ќе бидат тажни во тие моменти. Потоа ќе се постави мизан, односно вагата. Тоа е вага огромна, кога би ја ставиле цела земја и цела небеса внатре во едната страна на вагата, на едниот тас, уште би берело внатре. А толку е прецизна што ги мери најситните нешта. Дури и најситниот атом, најситната честица, најситниот молекул е рачуна тука тежината. Дури вели, алейхи салату веселам, урмата внатре има коска, знаете. Самата коска има како еден најлон танок. Дури тоа, нава, дури тоа, вика, ќе биде рачунато на таја вага. Ништо нема да биде занемарено. Еден ден Абдулlah ибн Месуд радијаллаху анху се качувал на дрво. И асхабите што биле долу се насмеале. Пејгамбер сам рекол: „Мимма тадхакун?“ Од што се смеете? Рекле: „Ја Расулуллах“, ги видеа, му се отворија нозете на Абдулlah ибн Месуд, бидејќи бил слаб, па се насмеале, се пошалиле. Пејгамбер алейхи салату веселам рекол: „Валлахи, тие нозе на вагата на судниот ден се потешки од планината Ухуд.“ Денот во Мека кога се бараше некој да излези од муслиманите да учи Куран пред неверниците. Знаете кој излезе? Абдулlah ибн Месуд. Иако бил по природа нај, можеби, слаб, меѓутоа бил еден од најхрабрите асхаби. Излегол и го учел Куранот јавно пред нив. Затоа вели, на вагата на судниот ден, неговите нозе ќе бидат потешки од планината Ухуд. А Ухуд колку тона е? Во таа вага ќе се мери сите дела наши, добри и лоши дела. Ништо нема да биде намалено ниту одземено. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Кој ќе направи колку зрно добро, ќе го види. И кој ќе направи колку зрно лошо, и тоа ќе го види пред Аллах аззе ве џелле. Ништо нема да биде занемарено. Потоа, после вагата ќе има мрак, потполн мрак. Тука ќе има една ситуација, мора да ја спомнам, каде што Аллах аззе ве џелле ќе се појави само одблесок од нурот на Аллах аззе ве џелле. Ќе се појави Аллах аззе ве џелле, ќе ги повика да му направат седжде. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Вели Аллах аззе ве џелле, денот кога ќе се појави под коленицата одблесок од нурот од Аллах аззе ве џелле, не Аллах аззе ве џелле, нема да го видат. Значи само одблесок од под коленицата, од нурот на Аллах аззе ве џелле. И ќе ги повикат на седжде. Со голема љубов и радост, верниците веднаш ќе паднат на седжде. Меѓутоа, како што вели Абдулlah ибн Аббас радијаллаху анху, оние дволичните, мунафиците, нема да можат да направат седжде. Грбот ќе му биде како една целина. зрвено. Нема да можат, ќе сакаат, ќе копнеат, меѓутоа нема да можат да направат седжде. Потоа ќе биде тој мрак, потполн мрак. Нема да можат да гледаат ништо пред себе, никој, ни верник, ни неверник. Се додека Аллах азза ве дželle не им даде нур на кого? Само на верниците. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. Аллах азза ве дželle ќе му даде нур, вели Аллах азза ве дželle, ќе ги видиш како пред нивните десни страни ќе имаат нур. На некој верник, на некој човек нурот ќе му биде огромен колку планина. На некој нурот ќе му биде како палмино дрво. На некој ќе има мал колку ноктот. И тоа ќе одблеснува, ќе свети, па пак ќе изгуби. Кога ќе светне, човекот ќе оди. Кога ќе прекине, ќе застанува повторно. И тука ќе биде поставен мостот Сират. Мостот кој што ќе биде потанок од влакно, а пооштар од сабија. А под него ќе биде џехеннем. И сите ќе мора да поминат преку тој мост. И замислете таа тешка ситуација, џехеннемлиите ќе завршат во џехеннем. Вели Аллах азза ве дželle, ќе дојде мелек, ќе повика: ينادي مناد فليذهب كل قوم إلى ما كانوا يعبدون في الدنيا. Секој да оди во она што го обожавал во дунија. فيذهب أهل الصليب مع صليبهم وأهل الأوثان مع أوثانهم. Тие што го обожавале крстот, ќе одат со крстот во џехеннем. Тие што ги обожавале нивните споменици, ќе одат со нив, со нивните путови. Тие што го обожавале Буда, ќе одат со Буда. Секој во она што го обожавал, со него ќе оди во џехеннем. Меѓутоа, како ќе одат во џехеннем? يعرف المجرمين بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Вели Аллах азза ве дželle, тој ден ќе ги препознаеш грешниците, престапниците, ќе ги препознаеш по нивните лица. فيؤخذ, вика, ќе се зграпчат. بالنواصي والأقدام, за нивните чела ќе се зграпчат и за нивните нозе. Вели Абдулlah ибн Абас радијаллаху анхума во овој курански ајет во тефсирот, вели така што ќе се прекршат за нивните чела и за нивните нозе, ќе се прекршат наназад. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Вели Аллах азза ве дželle ќе му нареди на зебанија, на мелеците на џехеннем: خذوه فغلوه. Земете го, зграпчете го и во синџири, во окови, оковајте го. Ќе му ставаат окови на вратот, на нивните чела, со нивните нозе ќе бидат врзани. Фудајл ибн Ијад рахимехуллах вели, 70.000 мелеци ќе се натпреваруваат. Ќе се натпреваруваат 70.000 мелеци кој побрзо да му стави оков на нив. И луѓето ќе викаат: „أما ترحمونا، أما ترحمونا“, зарем нема да ни се смилувате? Мелеците ќе одговорат: „ما أرحمكم، أرحم الراحمين، أفنحن نرحمكم“, вас не ви се смилува од милосливите најмилосливиот. Зарем ние да ви се смилуваме? И Абдулlah ибн Аббас вика, така ќе му бидат ставени тие синџирите, од задниот дел ќе му бидат ставани, од устата ќе му излегува синџирот. И тие окови ќе бидат 70 лактови, тоа е отприлика некаде 40 метри долги синџири. Ќе бидат фрлени во џехеннем, ثم الجحيم صلوه. Во џехеннем ќе бидат спржени на нивните лица. Тука рековме, нели, ќе биде донесен џехеннемот. وجيء يومئذ بجهنم, ќе биде донесен џехеннемот како? Самиот џехеннем има 70.000 рачки, јажиња. И од секоја рачка ќе има 70.000 мелеци кои што ќе го влечат џехеннемот. 70.000 по 70.000, 4.900.000 мелеци се тоа, ќе го носат џехеннемот. Кога врие, кога гори огнот, нели, има еден пламен, еден звук кој што се распламтува, еден виор. Самиот оган вади звук. Нели, тие што се греат дома со дрва, го слушат тој виор, тој звук на огнот. Од само една мал објект за горење, замислете од едно шпоре мало, каков звук излегува. Замислете џехеннемот, каков звук вади. 500 години од далеку ќе се слуша тој виорот на џехеннемот. Луѓето ќе паднат на колена од страв. од самиот џехеннем. И вели пejgamberi alejhi salatu ve selam: "Išteket in-naru ila rabbiha, ekele ba'di ba'da." Ќе речат, еден дел од џехеннемот го јаде другиот дел од џехеннемот. Ќе бара самиот џехеннем кај Allah azze ve dželle да намали од нив. Самиот џехеннем ќе се плачи. Толку многу што ќе биде разгорен. И ќе бараат што побрзо, џехеннемот самиот ќе бара од Allah azze ve dželle што побрзо, за да ги казнува грешниците, престапниците, оние што Allah му дал живот, а тие не сакале да му бидат покорни на Allah subhanehu ve teala. Така ќе биде донесен џехеннемот. Нели, кога кажувавме за Allah azze ve dželle, кога ќе дојде, спомнавме тие осум огромни мелеци. Замислете само еден мелек, вели пejgamberi сам, големината негова, ми е дозволено да ви објаснам колкава е. Вели: "Ma bejne šahmeti udhunihi ve atiqihi mesiratu seb'mijeti am." Вели, помеѓу овај дел, мекиот дел на ушето, до неговото рамо, вели, растојанието е 700 години да се движиш без престан. 700 години да се движиш. Ако е толкаво тоа растојание, замислете колкав е огромен тој целиот мелек. А осум такви огромни мелеци го носат аршот од Allah subhanehu ve teala. Потоа ситуацијата ќе биде толку страшна со самиот џехеннем кога ќе биде доведен, ќе биде, нели, рековме, поставен мостот Сират, ќе има мрак, потполн мрак. Верниците ќе имаат нур. Некои ќе поминат брзо на мостот Сират како секавица. Некои како да трепни со око. Некои со лазење ќе одат. Ќе стануваат, ќе паѓаат, ќе лазат. Повторно ќе паѓаат, повторно ќе стануваат. Тука ќе биде интересна ситуацијата со мунафиците, со дволичните. Што ќе речат? "Jevme jekulul munafikune vel munafikat: Unzuruna naktabis min nurikum, qile irđi'u veraikum feltemisu nura. Feduribe bejnehum bisur." Вели Allah azze ve dželle, тој ден мунафиците, мажите и жените, ќе ги повикуваат верниците: "Unzuruna, почекајте ни нас, naktebis min nurikum." И ние да се искористиме, да земиме од вашето светло, да можеме и ние да се движиме заедно со вас. Да земеме дел од вашето светло, бидејќи кога ќе свети, ќе речат: "Чекајте и ние да дојдиме со вас." "Qile irđi'u veraikum feltemisu nura." Вратете се назад, таму барајте нур. Таму каде што се поигрувавте со нас. Ќе речат: "Elem", jekulune lehum, "elem nekun me'akum", зарем ние не бевме заедно со вас? Ќе му се рече: "Irđi'u veraikum", вратете се назад. Барајте таму нур, во дунја, каде што се поигрувавте со нас. Кога ќе бевте со верниците, велевте: "Ние сме заедно со вас." А кога ќе останевте со вашите шејтани, викавте: "Ние само си поигруваме со нив. Е, не сме заедно со, ние само си поигрувавме со нив." Вака ќе биде ситуацијата страшна за мунафиците, за дволичните. И тие ќе бидат на дното од самиот џехеннем, под кафирите. Зошто? Затоа што мунафикот е полош од самиот кафир. Затоа вели Allah azze ve dželle: "Innel munafikine fid derkil esfeli minen nar." На дното на џехеннем ќе бидат, под самите кафири. "Feduribe bejnehum bisurin lehu bab, batinuhu fihi rahme, ve zahiruhu min qibelihil azab." Вели Allah azze ve dželle, и ќе се постави помеѓу нив, помеѓу верниците и мунафиците, ќе се постави еден зид, една преграда. Од страна на верниците ќе биде рахмет, а од страна на неверниците ќе биде азаб, ќе биде казна. Некои од нив ќе паѓаат во самиот џехеннем. Џехеннемот, замислете, вели пejgamber alejhi salatu ve selam, огнот во џехеннемот е 70 пати појак од џехеннемот во оваа дунја. Самото паѓање од џехеннемот е колку години? Самото паѓање од џехеннемот. Пejgamber alejhi salatu ve selam седел со асхабите, слушнале звук силен. 40 години. И рекол пejgamber alejhi salatu ve selam: "Дали знаете што е овој звук?" Рекле асхабите: "Allahu ve rasuluhu alem." Allah и Расулот најдобро знаат. Рекол пejgamber alejhi salatu ve selam: "Тоа е звукот на камен кој што падна до дното на џехеннем, стигна се сега." 70 години само е паѓањето. Замислете, само паѓањето. 70 години да паѓа едно тело, замислете, тоа камен, огромен. Од авион од 10.000 метра да фрлиш нешто, за минута, 2 минути ќе слезе до земјата, ќе падне. Минута до 2 минути. И 5 нека одат. 70 години, па замислете колку е длабок само тој џехеннем. Иако толку многу години гори џехеннемот, ќе биде мрачен. Нема воопшто светлина. Тоа е место посебно припремено за казна на неверниците, на грешниците. Најмалата казна, вели алейхи салату веселам, ќе има кој? Стрикото на пајгамбер салам, Ебу Талиб. Ќе има налани од оган, кои што вријат. Како влечки налани, знаете што се. Вика, кои што вријат. Кога ќе ги стави џехеннемлијата, од толку многу што ќе бидат врели, што ќе вријат, мозокот ќе му врие на човекот, кога ќе ги облечи. И тоа е, вика, најмалата казна во џехеннем. А тој ќе мисли дека има најтешката казна. А всушност тој ќе има најмалата казна во џехеннем. Што ќе биде храната на џехеннемлиите? Инне шеџерате закум, таамул есим, кел мухли јегли фил бутун. Вели Аллах аззе ве џелле, навистина, дрвото зекум ќе биде храна за престапниците. Со бодликаво. Одвратно. Кога би капнал на дунја, би го уништил животот. Замисли, тоа џехеннемлиите ќе треба да го јадат. Кога ќе го јадат, вика, ќе биде како растопен метал, како врела вода која што врие. Ва ин јестагису югасу бимаин кел мухли јешвил вуџух, вели Аллах аззе ве џелле. Инна а'тадна лиз-залимина наран. Вели Аллах аззе ве џелле, ние спремивме за неверниците оган. Ехата бихим сурадикуха. Од сите страни огнот ќе ги фати. Ва јестагису югасу бимаин кел мухли јешвил вуџух. И вели, кога ќе бараат помош, веќе ќе се најадат, ќе бараат вода после. Тоа всушност ќе биде измачување. Югасу бимаин, ќе им се даде вода, каква вода? Зовриена вода. Како растопен метал. Замислете металот на колку степени врие. Такво нешто ќе се внесува во нивните стомаци, од кои што ќе се распарчуваат. Фекатта ам'аехум, ќе се распарчуваат нивните внатрешни органи. Ва ла таамун илла мин гислин. Друга храна ќе има гислин. Што е гислин? Вели Абдуллах ибн Аббас радијаллаху анхума, вели, тоа е течноста како гној, која што излегува од самите џехеннемлиите. Ќе има река гулта, од која што ќе пијат оние кои што постојано пиеле алкохол во оваа дунија. Тоа ќе биде крвта од нечистотијата која што излегува од жените, она што е гнојот и од она што ќе согоруваат џехеннемлиите, веќе горивото ќе бидат самите луѓе во џехеннемот. Самата таа нечистотија, пислакот што ги излегува, тоа ќе му се дава да го пијат оние кои што пиеле алкохол во оваа дунија. Во џехеннемот, значи, има огромни казни. И џехеннемлиите ќе бидат, кои што ќе паѓаат во џехеннемот, ќе има од нив што ќе останат вечно. Тоа се оние кои што умреле на куфр и на ширк. Нема никогаш повеќе да излезат. Затоа е многу битно таухидот да го учиме, браќа. Бидејќи со таухид човекот и да е грешник, може ќе падне на мостот Сират. Меѓутоа ќе се исчисти од гревовите и еден ден има надеж ќе влезе во џеннет. Меѓутоа, ако умрел на куфр, на ширк, за него нема никогаш надеж повеќе да излезе од џехеннемот. Потоа, во самиот џехеннем, џехеннемлиите ќе имаат четири желби. Кои ќе бидат желбите на џехеннемлиите? Прво ќе повикаат кај Аллах аззе ве џелле: „Раббена ахриџна минха, фе ин удна фе инна залимун.“ Ја Рабби, извади не од џехеннемот. Ако ние се вратиме пак на старите грешки, да бидиме непокорни, фе инна залимун, тогаш ние сме навистина зулумќари. Што му вели Аллах аззе ве џелле? Кале: „Ихсеу фиха ва ла тукеллимун.“ Останете понижени во џехеннемот и не ми се обраќајте повеќе. Првата желба ќе им пропадне. Второ ќе барат од Малик, ќе речат: „Ја Малик, ли јекди алејна раббук.“ Ја Малик, барем моли го Аллах аззе ве џелле, барем еднаш да не уништи и повеќе да не имаме оваа мака. Бидејќи Аллах аззе ве џелле вели: „Куллема надиџет џулудухум бедделнахум џулуден гајраха ли једукул азаб.“ Вели, на секое, кога ќе изгори нивната кожа, Аллах аззе ве џелле повторно ќе ја врати поново. Пак изгорат, пак поново Аллах аззе ве џелле ќе му ја враќа нивната кожа. И тоа кожата некако во дуња луѓето ќе бидат огромни. Еден заб ќе му биде, како што се пренесува, колку планината Ухуд. Колкав ќе биде огромен целиот човек, замислете. И кожата ќе му гори, ќе му гори, повторно ќе го створи Аллах Аззе ве Џелле. Потоа друга желба што ќе бараат од Малик, ќе речат: „Ја Малик“, бидејќи Малик, знаете, одговорен за џехеннемот. „Ли јакди алејна раббук“, барем еднаш да се уништиме, да не ја имаме повеќе оваа казна. Вели Аллах Аззе ве Џелле: „Бел иннекум макисун“, вие вечно ќе останете во џехеннем, нема излегување. Трето, ќе побараат од кого? Од хазинати џехеннем. Ва кале ллезине фин нари ли хазинати џехеннем, уд'у раббекум јухаффиф анна јеумен минел азаб. И речат: „Барајте од Аллах Аззе ве Џелле, не може да излезиме, не може да умриме за вечно, да се погубиме, барем еден ден да ни се олесни казната, барем еднаш, еден ден да воздишниме, еднаш да се одмориме од казната во џехеннем.“ И тоа нема да му биде услишано. И четврто, интересен призор. Ва нада асхабун нари асхабел џенне, ен ефиду алејна минел маи ау мимма разакакумуллах. Калу инна Аллахе харрамахум алел кафирин. Џехеннемлиите ќе ги викаат џеннетлиите: „Дајте ни малку вода или она што Аллах ви дал од многу благодати.“ Ќе речат: „Аллах денес ги направи харам за кафирите, за неверниците.“ Кога Абдулlah ибн Омер го учел овој курански ајат, паѓал во несвест. Кога го прашале зошто, му била даена вода да пие. Рекол: „Се сетив на овој момент, кога ќе биде на Јеумул Кијаме. Џехеннемлиите ќе бараат од џеннетлиите макар и една капка вода да се освежат.“ И тоа нема да им успее. Потоа тие што ќе поминат на мостот Сират, последниот од нив, тој е последниот што ќе излезе од џехеннемот и ќе влезе во џеннет. Ќе лази, ќе лази, ќе лази, ќе го фаќа огнот одолу, ќе гори, ќе оди пак, ќе падни пак, повторно ќе стани, се така, се така, се дури не излези од мостот Сират, ќе помини. Ќе рече: „Елхамдулиллахи ллези наџџани минки.“ Фала му на Аллах, тебарек ллези наџџани минки. Славен да е Аллах оној кој што ме извади од тебе. Мене ми е даено нешто што на никој не му е даено. А тоа ќе биде последно што ќе излезе од џехеннемот. Пред да зборуваме за овој човек што последен ќе излезе од џехеннемот, што ќе се случува со другите што ќе поминат на мостот Сират? После поминувањето на мостот Сират, што следува? Следува Ел-Кинтара, или како што викаме ние, кантарот на делата, каде што ќе треба секој да го даде хакот на другиот. Дури џеннетлиите што ќе бидат за џеннет, веќе сите се џеннетли тука, нема повеќе. Џехеннемот го стават позади себе. Дури џеннетлиите што ќе бидат за џеннет, помеѓу себе што имале хак, ќе си даваат тука. Си го озборувал. Нема да влезеш во џеннет, дури не му го вратиш хакот. Си му зел, не си му вратил. Нема да влезеш во џеннет, дури не му го вратиш. Си му продал расипано, си го измамил, си го излажил. Нема да влезеш во џеннет, дури хакот не му го платиш тука. Затоа вели алейхи салату веселам: „Ако некој од вас направил зулум на својот брат, нека му земи халалак, нека заврши со него, нека му го врати хакот во дунија, пред да дојде моментот на ахирет.“ Тука е тој момент каде што секој со секој ќе мора да се соочи. Дури вели алейхи салату веселам, дури животното што имало рогови во дунија, што го удрило другото што нема рогови. На тој ден Аллах ќе ги проживее повторно. Ќе му даде рогови на другото животно и ќе му рече: „Иктасса минху.“ Сега ти земи го хакот, одмазни со тоа тој што ти правел во дунија. Ќе му врати, потоа Аллах аззе ве џелле ќе ги направи повторно земја. И затоа ајетот што го учиме, нели, на почетокот од Џуз Амме, „Ја лејтени кунту тураба“, ќе речат на верниците: „Камо да бев земја.“ Сака да каже: „Камо да бевме како животните. Да бевме земја и повеќе никогаш да не го имавме овај азаб вечно.“ После тоа џеннетлиите ќе дојдат до вратите од џеннет. Што се случува со нив, браќа? Прв ќе оди Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, ќе тропне на вратите од џеннет. Мелеците ќе речат: „Кој е?“ Ќе рече: „Јас сум Мухаммед ибн Абдилlah.“ Ќе речат мелеците: „Тебе ни е наредено да ти отвориме, на никој друг.“ Ќе ги отворат вратите од џеннетот. Џеннетлиите ќе бидат пречекани како? Со селам од мелеците. „Селамун алейкум тибтум, федхулуха халидин.“ Со селамот од Аллах. Аллаховиот селам да биде врз вас. Колку се само убави денес, влезете во џеннет. Ќе му биде како пречек за добродојде. Во друг ајет: „Селамун алейкум бима сабертум.“ Аллаховиот селам да биде врз вас за она што сте чинеле сабар. Сте чинеле сабар на што? Сега зима, сабајле треба да станеш во 5 сатот. Сите спијат, под јорганот топло. Ти за атар од Аллах стануваш. Земаш абдес и одиш во џамија на сабах намаз. Селамун алejkum бима сабертум. Си чинел сабар на што? Кога сите оделе по кафичи, по кафани, ти си чинел сабар. Си застанува рамо до рамо со своите браќа за намаз. Бима сабертум, сте чинеле сабар на што? Кога сите оделе во зиналук, ти за атар од Аллах си го спуштал погледот, си чинел сабар. Си барал од Аллах аззе ве џелле од халал. Бима сабертум, кога сите оделе во харам начин да заработат пари, ти за атар од Аллах си се задоволил со помалце, потешко, али да биде од халал. Е, тој ден ќе уживаш во тие моменти. Аллах аззе ве џелле ти дал искушение, ти дал болест во дунија, си чинел сабар за атар од Аллах аззе ве џелле. Селамун алejkum бима сабертум, за она што сте чинеле сабар, тоа е тоа. Селамун алejkum бима сабертум, сте чинеле сабар од харамот, сте чинеле сабар на покорност и сте чинеле сабар со кадерот што Аллах аззе ве џелле го погодил мусибетот. Ти умрел близок, мајка, татко, дете, те погодила болест или некое искушение друго, си чинел сабар. Тој ден мелеците ќе те пречекаат со селам од Аллах, бима сабертум. Ќе влезат џенетлиите во џеннет. Прво ќе се соочат со две води. Дената ќе пијат од која што ќе им угасне секоја жед и нема да имаат потреба од ништо повеќе. Другата ќе биде за очистување од сѐ она што поминале назад позади нив. Во џеннетот, вели Аллах аззе ве џелле, им спремив на џеннетлиите она што окото не го видело, она што ушите не го слушнале, она што срцето не го ни посакало уште. Како награда за моите робови. Џеннет, блескаво, раскошно место, спремено по Аллахов вкус. Рекол пejgamberi salatu ve selam, "Lebinetun min zeheb." Какви се градбите, слушнете. Вели, една тула од злато, една тула од сребро. "Ve milatuha misk." Помеѓу нив има миск, малтарот му е од миск, убав мирис. "Ve turabuha za'feran." Земјата му е од црвен заферан. И на неа има камчиња како бисери, од јакут, од мерџан, од зеберџет, оние дијаманти, бисери, во најубава одблесок. Замислете, црвена подлога и на нив дијаманти како камења поставени. Потоа вели, алejhi salatu ve selam, на џеннетлиите ќе им рече мелекот: "Ja ehlel dženne, inne lekum en tesihhu ve la tesqamu ebeda. Ve inne lekum en tešubbu ve la tehremu ebeda. Ve inne lekum en ten'amu ve la teb'asu ebeda." Ќе им се речи: "О џеннетлии, ваше е денес да уживате, да живеете вечно, никогаш повеќе нема да умрите. Да бидете здрави, никогаш повеќе нема да имате болест. Да уживате, никогаш повеќе нема да бидете тажни." И во џеннет нема повеќе секирација, нема болка, нема губење на блиските, нема борџови, нема ништо од она што во дунија си се мачел. Потоа во самиот џеннет, Аллах аззе ве џелле ни кажува, тоа што ќе го посака џеннетлијата, тоа ќе го има. "Lehum fiha ma yešaun." Се што ќе посакаат, Аллах аззе ве џелле ќе им даде во самиот џеннет. Нема нешто да посакаат, а да Аллах аззе ве џелле не им го даде. "Ve fakihetin kesiretin mimma jetehajjerun." И плодови, kutufuha danije, на дофат, џеннетлијата ќе посака некој плод, со самиот посак ќе му биде на дофат, нема потреба тој да оди да кини, да бара, само што ќе посака, ќе му дојде плодот пред него да го јаде. "Ve lahmi tajri mimma ještehun", и од птиците, "lahmi tajri mimma ještehun", она што ќе сакаат, печено месо ќе им доаѓа пред нив да го јадат. "Ve hurun in", и хури, џеннетски убавици. "Ke emsali lu'lu'il meknun", ќе бидат како скапоцено чувани бисери. "Kasiratu tarfi lem jetmithunne insun kablehum ve la džan." Ќе бидат такви што kasiratu tarf, вели, нивниот поглед ќе биде пред нив, само ќе гледат во своите мажи. Некако во дунија излегува шара на 500 страни. Не, хуриите ќе гледат пред себе. Ќе гледат само во своите мажеви. Не се смејте, не сме ние ништо подобри. Ќе гледаат само пред себе. "Lem jetmithunne insun kablehum ve la džan", не ги допрел пред нив, пред своите мажи, ниту инсан, ниту џин. Ќе бидат чисти. "Inna enše'nahunne inša'a, feđealnahunne ebkara, urben etraba." Ние, вели Аллах аззе ве џелле, ќе ги создадиме девици, urben etraba, ќе бидат привлечни за своите мажи со млади години и ќе бидат убави, привлечни за своите сопрузи во џеннет. Тоа се ќе биде само за џеннетлијата да ужива. Околу него ќе има преку 10.000 слуги. يطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Вели Аллах аззе ве џелле, околу нив ќе вртат деца младичи. Кои се тие деца младичи? Тие што во дунја умреле под булуг. Како деца мали, кои што умреле, во џеннет ќе бидат тие како џеннетски момчиња кои што ќе служат. И нема крај, за да завршам, џеннетот, џеннетлијата ќе ги има најголемите, сите овие уживања од хури, од јадење, од пиење, најголемото уживање. Кое е тоа? للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. За оние кои што чинеа добри дела, ел-хусна, тефсирот вели, џеннет, ве зијаде, и поглед кон лицето на Аллах субхану теала. Поглед кон величественото, возвишено лице на Аллах субхану теала. Ќе дојди мелек, ќе ги повика: يا أهل الجنة إن لكم موعدا. Навистина имате кај Аллах аззе ве џелле да го посетите Аллах аззе ве џелле, ве поканува. أن ينجزكموه, да дојдете да го извршите тоа што Аллах аззе ве џелле ви го подарил. Па џеннетлиите ќе побрзаат кон тоа место. Ќе дојдат сите на тоа место, ќе чекаат да го видат Аллах аззе ве џелле. Па Аллах субханеху ве теала ќе ги запраша: О мои робови, أين عبادي الذين يدعون بالغيب ولم يروني؟ Каде се моите робови кои што ме обожавале, а никогаш не ме виделе? Џеннетлиите тогаш ќе горат од љубопитност према Аллах аззе ве џелле, да го видат Господарот Аллах субханеху ве теала. И Аллах аззе ве џелле, самите џеннетлии ќе викат: Ја Рабби, што да ни дадеш повеќе од ова? Бидејќи Аллах ќе ги праша: Дали да ви дадам уште поголема награда од ова, од џеннетот? Ќе: Ја Рабби, ألم تثقل موازيننا وتبيض وجوهنا وتدخلنا الجنة؟ Ја Рабби, зарем не не внесе во џеннет? Зарем не ги обели нашите лица? Зарем не ги отежна нашите ваги со добри дела? Што уште ќе ни даеш? Тогаш Аллах аззе ве џелле ќе го покаже своето величествено лице. И џеннетлиите ќе гледаат во лицето на Аллах субханеху ве теала. Во тоа благословено величествено лице на Аллах субханеху ве теала. Толку што ќе биде убаво, дури џеннетлиите ќе ги заборават сите благодати позади себе. И џеннетлиите во тие моменти од самиот одблесок од Аллах аззе ве џелле, од погледот во нурот на Аллах субханеху ве теала, кога ќе се враќаат, ќе бидат уште поубави. И кога ќе се вратат кај своите сопруги, ќе речат: „Сега сте уште поубави од она што бевте.“ И вели Ебу Хурейра радијаллаху анху, вели: „Џеннетлиите во џеннет, како оди времето, ќе бидат уште помлади и помлади. Во дунја, како оди времето, сме уште постари и постари. Во џеннет, вика, ќе бидат уште помлади и помлади. Односно, ќе бидат поубави и поубави, сака да каже. Ќе бидат поубави, како што поминува самото време.“ Вели Јахја ибн Муаз ар-Рази, рахимехуллах: „Инна терку дунја шедид.“ Вели, да ја напуштиш оваа дунја е тешко за нефсот. „Ва теркул џеннети ешедду минху.“ Меѓутоа, вели, напуштање на џеннетот е уште потешко од тоа. „Ва инна мехрел џеннети терку дунја.“ А вели, мехрот од платата за џеннет е да ја напуштиш оваа дунја. Сака да каже харамот на оваа дунја, украсот на оваа лажна и минлива дунја да го напуштиш. За крај да се вратим на човекот кој што излезе последен од џехеннемот, бидејќи го оставивме на самите врати, да видиме што ќе се случува со него. Ќе погледа дрво. Ќе рече: „Ја Рабби, доближи ме до ова дрво, ништо повеќе нема да барам од тебе.“ Аллах аззе ве џелле ќе му рече: „О мој робо, дали ми даваш ветување дека ништо повеќе нема да бараш?“ Ќе рече: „Ја Рабби, ти ветувам, само стави ме под сенката на тоа дрво, ништо повеќе нема да барам.“ Па Аллах аззе ве џелле ќе го стави под сенката на тоа дрво. Кога ќе застане под тоа дрво, ќе догледа друго дрво понатаму. Дрво од кое што ќе има и река, ќе има извор. Ќе рече: „Ја Рабби, само доближи ме уште до ова дрво, стави ме под сенката и ништо повеќе нема да барам.“ Аллах аззе ве џелле ќе рече: „О мој робо, зарем не ми даде збор дека ништо повеќе нема да бараш. Меѓутоа Аллах ќе му опрости, бидејќи нема да може да издржи човекот на тие убавини. Ќе го стави под другото дрво. Тоа дрво ќе има друга привилегија. Тоа што ќе биде блиско од вратата од џеннет. Ќе рече: „Ја Рабби, доближи ме само до вратата од џеннет, ништо повеќе нема да барам.“ Па Аллах аззе ве џелле ќе го стави во џеннет. Меѓутоа, овај последен што ќе излезе од џехеннем, ќе влезе во џеннет, ќе се врати назад. Ќе рече: „Ја Рабби, џеннетот е полн, нема место повеќе за мене.“ Па Аллах аззе ве џелле ќе му рече: „Врати се, о мој робо.“ Пак ќе се врати, пак ќе излезе. Ќе му рече на крајот: „Ја Рабби, етестехзиу би ва енте Раббул алемин?“ Ја Рабби, зарем си поигруваш со мене, а ти си господарот на земјата и небесата, Раббул алемин? Па Аллах аззе ве џелле ќе се насмевни. Ќе му рече: „О мој робо, влези во џеннет. Ти ќе имаш колку целата дунија џеннет твој“, бидејќи тоа ќе му се причини на џеннетлијата. Џеннетот ќе има многу место. Ќе му рече: „Врати се во џеннет, ќе имаш колку целата дунија и 10 пати уште повеќе од целата дунија, како џеннет ќе биде, сето тоа ќе биде твое, влези во џеннет.“ Пренесувачот на овој хадис вели, кога ни зборуваше пејгамбер салам, се насмевна и тој. Кога го прашавме зошто се смееш, рекол пејгамбер алейхи салату весселам: „Се смејам поради смеењето на Аллах субханеху ва таала со овој свој роб.“ На крајот, браќа, кога ќе заклучиме, сето ова не чека нас. Ова не го зборував само да ни биде како интересна случка или како да зборувам за трето лице. Ова го зборувам за мене и за тебе. Мене и тебе ова не очекува. А знаете што не дели од ова? Само смртта, ништо повеќе. Сега сме заедно, утре може да ти кажат: „Џеназе намаз после пладне ќе му клањаме на филан и филан.“ А сме седеле заедно вечерта. Кој не гарантира нас? Ние сме блиску до ова нешто. И тоа поблиску сме отколку што мислиме. Затоа рекол пејгамбер салам: „Ла тенсеу л-азиметејн, ал-џеннету ван-нар.“ Немој да ги заборавите две работи никогаш. Џеннетот и џехеннемот. Ако ти е тешко сабајле да одиш во џамија, сети се на сето ова што го зборувавме. Ако ти дојде некој харам да прави, сети се на ова. Селефот кога ќе сакале да прават харам, ќе ја ставеле раката во оган малте. И самите себе си се укорувале: „О, мој нефсу, не можеш да го издржиш овој оган дуњалачки, како ќе го издржиш џехеннемскиот оган кој е 70 пати појак од овој дуњалачки оган?“ За крај, кога ќе направиме една компарација, џеннетлиите, џехеннемлиите, од која група би посакале ние да бидеме? Го молиме Аллах субханеху ва таала да не направи од џеннетлиите, да не ги опрости гревовите, да не направи од тие кои што ќе гледаат во блескавото величествено лице на Аллах субханеху ва таала. Го молам Аллах аззе ве џелле да ве награди уште еднаш за вашето присуство, да не го награди нашиот шех Сабахудин Зечири, и Аллах аззе ве џелле да не соедини сите заедно вака во џеннетул Фирдеус ал-А'ла со погледот свртени кон Аллах субханеху ва таала. Аллах да ве награди.